Ова претендент шуд на Петковски е спрема нова. Сепак воство на романтичарите успеа Сина Руменов. Сите фудбалери го убаво на френа топка. И изземнување, сепак изземнување. Его бажи Илиоски, Илиоски, сосем таму Илиоски. Илиоски до Пев до Петковски, Петковски сепак и еве. Пев да спрема еден. Ово воство на романтичарите.